Со ова создаваме почиста и доверлива база на податоци во системите, се намалува ризикот од грешки, злоупотреби и двојни евиденции, а постапките стануваат побезбедни и побрзи. Ова е пример, почитувани граѓани, како дигиталната трансформација треба да изгледа во пракса. Институции кои соработуваат, системи кои се поврзуваат и услуги кои функционираат во корист на граѓаните. Како Министерство за дигитална трансформација ќе продолжиме да градиме вакви решенија кои носат реални, мерливи придобивки и ја трансформираат јавната администрација во модерен, ефикасен и достапен сервис. Јас цврсто верувам дека процесите во една мала земја како Македонија треба да бидат координирани и централизирани од едно место, за да добиеме унифициран и стандарден пристап за сите. Министерството за дигитална трансформација го овозможува тој пристап и овие услуги што сега ги гледаме промовирани се и заслужност и на самото министерство, не само на Фондот за здравствено осигурување.